Поздрави, со вас е Фанќо Продакшн, дечки. Сакам да ве известам дека ќе правиме еден серијал. Серијалот мислам дека ќе биде, мислам дека ќе има пет епизоди, пет сервери, како што ќе, не значи дека не сум играл на тие сервери порано, но да видиме што е ново и што, како администрација и Game Master тим работат. Еве сме го сега на New City серверот. Салони отворени, double EXP, значи, сега почетник, пишев почетник, но не дојде никој. Ова овде мислам дека е нова работа. Game Masteri. Ќе поздрав до Game Masterите, до лидерите, што си има активни лидери. МРС сервер, ОИРП има, има и многу мапи, скрипти има убави. Значи, еве има полно дек да се вработиме. Мислам дека овде се вработува. И овде сега носите вреќа. Еве тука носите вреќа. И морате да донесете таму. И колку вреќи, колку пари дава, да видиме. Дава ли пари или не дава? Дека до дава 726, однесам уште една па да видиме дали дава. Ви покажувам само како се работа, значи сите знаете, јас сум играл, ама не го користам акаунт, повеќе играм на МЛ серверот, ќе имате IP дескрипција, ќе имате IP одната дескрипција, сега да видим. Дава. Значи, еве ќе однесеме уште една вреќа и ќе побараме почетник и ќе видиме дали ќе дојдат. Одеднаш повратно не дојдеше, не дојдоа, не знам, малку се, не знам дали се справуваат со толку играчи на серверот. Значи, сега доме да дадеме отказ. Отказ. Потсетник. Да видиме дали ќе дојде. Ево овде има точка, приватно возило. Овде има, овде ли, не. Ево овде има отклучена кола, ама Ролеганг. Приватно, значи, видов, има РП на серверот, администрација е добра, само што понекогаш не се тапнуваат на серверот, значи добар е серверот. Следна епизода ќе имаме на Dream World. Dream World, на МЛ нема да има, бидејќи се снимам на МЛ. Сакам, втора ќе биде на Dream World серверот. Можеби ќе снимам со пријатели, ама нема тие да зборуваат, само ќе играме, ќе се забавуваме, ќе видиме серверот. И пишете во коментари наредни епизоди кои сервери да ги има, може и вашите, може и само пишете во коментари. А јас ќе видам и ако сакам, ќе снимам на тој сервер, ќе ја проверам администрацијата и мислам дека нема да трае толку, бидејќи еве никој не се тпа, ама знам дека е добра. Сега ќе се уверите дека добро, сега ќе ме казнат. Артур. Можеш ли да ме тпаш до некои мапи да ги гледам? На пример, салон. Значи, еве, дечки, ќе му кажеме да не тпа до некои мапи интересни, да видиме. Еве, ве телепортираше до неоклидна игра. Значи, извинете што лаја кучето надвор, автосалон. Автосалон. Можеби може да се зима кола, ама нема. За да ја видите листа на обични автомобили. Не сте трети левел, не сме трети левел, ама знам, цените се, пореални се цените. 28, како се викаш. Поздрав до Чери. Зошто? Зошто? Не, не знам кој е овој, ама поздрав до него и земав кола, е овде додадено нешто, па да ми се, па да е добро и ми се ресе, и администрација е добра. Само да не се прави нон-РП веќе, како што нон-РП возња. Има играчи, поздрав Џон Капоне, Faster Kill, значи, еве, а овие пораки ќе ви стигаат, значи, овие пораки ќе стигаат додека не качам левел 5. Ма не играм толку многу, ова ми е само за серија. Ево и ова Веро Маркет, ова ми се хареса многу што е мапено. Мислам дека го видам. Не, не, овде треба на ново. И ова ми се хареса New City Park, болницата, знам го од претходно. Значи, еве, можете да разгледате паркот, да не влегам со кола. Овде има некоја клупа. Ова е некоја чешма, така што пошто не знам јас што зборувам. Значи, дечки, да кажам што имам јас за серверот. Значи, серверот е супер, наредна администрација десетка, РП десетка, мапи, скрипти десетки, десетка, играчи десетка, нон-РП само малце да се среди возњата, како мене, на пример. Да се казнуваат повеќе нон-РП возња. И тоа ќе биде. Значи, следна серија епизода ќе биде на серверот Dream World. Така да другите епизоди не знам ни јас на кој сервер, па кажете ми на кој сервер да играм трета и пишете во коментари или на мојот Facebook. Facebook ќе биде во дескрипција на ово видео и IP ќе биде во дескрипција на ово видео од овој сервер. Значи, тоа би било тоа за ово видео, дечки. Доколку ви се допадна, оставете лајк, шер, сабскрајб. Доколку не ви се допадна, слободно оставете дислајк. Се гледаме во наредна епизода. Поздрав!